Добар ден, претседателе, ви благодарам многу, почитувани колеги. Јас земам збор затоа што тука пред мене имам еден записник од седница на Програмскиот совет од 27 јануари 2025 и во присутни членови на Програмскиот совет можеме да го пронајдеме ова име, Гајур Рамадани, како присутен на таа седница. Со уште три кандидати на оваа листа, кои ќе ги видиме понатаму, нема да ги коментирам сега, но ќе ги набројам дека биле присутни тука, тоа е Ристо Панов, Смилка Јаневска Сркањац и Ведат Мемедалија. Е, сега, каде е мојата недоумица? Затоа што во член 118 од Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги се вели следното. Во тој член, во став 2 вели: „Мандатот на членовите на Програмскиот совет на МРТ е 5 години со право на уште еден мандат.“ Како што сум запознаен, во 2018 овој Програмски совет добил уште еден мандат и со измените во законот им е даден речиси неограничен мандат до изборот на нов Програмски совет. И сега, еве, го дочекавме конечно тој ден каде што се расправа за нов Програмски совет и сметам дека ова би им бил трет избор на овие луѓе, со што автоматски треба да бидат дисквалификувани како овој кандидат и сите понатамошни кандидати, особено што еден од овие кандидати бил и претседател на Програмскиот совет веќе 13 години, речиси, а во однос на нивната работа, понатаму можеме многу работи да дискутираме, затоа што сметаме дека има и противзаконски постапки во нивните работи, но според членот 118 сметам дека сите четири кандидати треба да бидат дисквалификувани од конкурсот. Ви благодарам.